Истокот од зимјава се соочува со проблемот на белата чума. Речиси сите општини се соочуваат со проблемот на недостаток на жители. Едноставно, жителите се иселуваат од Македонија, но не само од Македонија. По потрага по подобар живот, тие заминуваат од помали кон поголеми населени места. Разговараме со градоначалникот на општина Виница, општина која што најдрастично се соочува со овој проблем. Вие како градоначалник кој што веќе сте на ова функција втор мандат, како го прецепирате овој проблем? Добро, јас ке се вратам на периодот кога почна транзицијата во нашата земја, тоа се 90-тите години, и со затварањето на повеќе поголеми фирми, многу луѓе останаа без работа. И од тука почнува еден процес на барање екзистенција. Че во 90-тите години најдрастично беше иселувањето. Тука предничеше Италија пред се, каде што многу наши сограѓани се иселија таму за да работат на лозето во тие места. Потоа стана како некој тренд, како некој помодарство, и овој процес продолжува и до ден денес. Не во толкави рамки, меѓутоа не можеме да не кажеме дека продолжува иселувањето, односно барање подобар живот. Да, се соочувате и со една ситуација во која што голем дел од граѓаните на општина Виница не за трајно се селуваат, туку одат како сезонски работници. Меѓутоа, колку вие како општина, да речеме, имате направено нешто повеќе, какви мерки се преземате едноставно луѓето да се задржат овде во општината? Согледно тоа што има последици и врз економијата, едноставно на секојдневниот живот. Така, ние сме мало градче и многу од луѓето што се иселиле во Италија, да кажеме, имаат овде многу роднини, пријатели, и во оној период кога што е гроздоберот во Италија, земаат неплатен одмор и одат месец и пол два да поработат таму, се со цел да го зголемат семејниот буџет. И се враќаат и продолжуваат да живеат овде со зголемен семеен буџет. Општина Виница уште пред 7-8 години направи еден план за, еве како што рековте, да ги задржиме луѓето што се овде, да не се иселуваат. Односно, целта беше да разработиме повеќе индустријски зони, да привлечеме компании кои што ќе инвестираат овде и ќе отвараат работни места. За наша среќа, Општина Виница имаше една успешна транзиција од обштественијот во приватен капитал, и така да доста компании останаа успешно да работат, доста нови компании успешно работат. И еве ќе ви кажам еден податок, дека 2006 година имаше 3600 вработени, сега во Општината работат 5500 луѓе. Значи тоа е една солидна бројка. Продолжуваме со трендот на разработување на мали и стопански зони. Еве, нашите компании, имаме неколку доста успешни компании, дури и на светско ниво, и имаат потреба од ширење и градење на нови капацитети. Ние сме во постојан контакт со нив и сакаме да ја направиме услови, да, односно место каде што тие ќе можат да отвараат нови капацитети и да отвараат нови работни места. Така, во анкетите кои што се прави на меѓу жителите, граѓаните, и наши корисници интернет, на нашата веб страница имавме анкета, една од причините зашто се иселуваат посебно младите е се платите кои што ги земат, кои што велат не им се доволни за да можат да го издржуваат семејството, да се здомат, да обезбедат собствен дом. Каква е состојбата еве во Виница на тој план, и дали еве тоа е една од причините според вас што се заминуваат или да се привлечат да се вратат? Секако дека тоа е една од причините. И еве, пред година време нашите компанија увидоа дека тоа е причина за намалување на работната сила во градот и направија исчекор, односно зголемување на личните доходи во овие компании. Некои го зголемија доходот, личниот доход на 5%, некои на 10%, а некои дури и до 20%. Така да, мислам дека овој тренд ќе се зголемува, односно зголемувањето на платите на работниците, бидејќи
Тоа е пазар на труд, кога има помала понуда, се покачува цената на трудот и овој тренд ќе продолжи во нагорна линија. И овој сигурно ќе биде еден од условите за да луѓето останат овде да најдат работа со цел да можат да обстанат со еве две плати на во едно семејство. Така, дали имате направено некоја евиденција колку жители од општина Виница се имат иселено, кои повторно немаат намера нели да се враќаат? Се има семејства каде што има по еден или двајца кои што се надвор од земјава и заработуваат на еден начин, кастарвартери. Имате ли направено некоја евиденција? Значи, мислам дека најмногу има во Италија, па потоа се Германија и Швајцарија. Тие три земји се каде што имаме највеќе наши сограѓани каде што се иселиле. Таа бројка се движи некаде околу 4000 луѓе. Меѓутоа, еве интересно е, во Виница има неколку странски компании кои што инвестира овде и иселувањето е глобален тренд. Од Италија одат да работат во Америка, од Германија, Швајцарија одат во Мексико, од Шведска одат во Норвешка, значи тоа не е нешто страшно, секој бара подобар живот, подобра заработувачка. И овие наши инвеститори странски овде, има неколку луѓе од Холандија, од Германија, што ево таму се иселили и дошли да живеат во Виница. Тоа е секако една стратегија на општината, значи пред се да ги задржиме оние што се овде, или да овозможиме услови, како што рековте, самата дека со зголемување на платите, да ги привлечеме луѓето кои што таму лошо живеат, пошто и во Италија моментално не е добро. Јас многу пати одам да ги посетам овие наши луѓе таму и знам дека се соочуваат со огромни проблеми, дека немаат честа за гарантирана заработувачка и меѓутоа се отидени таму и некако како да се плашат да се вратат овде. Овде имаат и куќа и имање, каде што можат да работат. И еве, доколку би се обезбедило некоја солидна плата, тие би се вратили назад.